Сакам да изкористам оваа возможност да кажам неколку збора, посебно две работи, а тоа е дека од една страна навистина се запајкаме за едно дело доста големо, а тоа е изградбата на овој храм кој знаете сите дека кој ќе го направиме треба да е најголем во нашата татковина, Република Македонија. И ќе бара многу средства и наш голем труд и напор. И важно е да имаме убав и голем храм. Понекогаш дури не знаеме зашто е сите димензии, да кажем, на Божјата промисла, зашто да се направи еден такав голем храм. Али оно што сигурно да знаеме за еден храм е дека тука треба да се собираме. И сите заедно, значи, заедно со сите свети еден со друг и целиот наш живот на Христа Бога да му го предаде. А тој ни го предаде неговиот живот, под вид на тело и крв Христови нели, во светата причест, и ние му го принесуваме нашиот живот, он ни го принесува својот живот. Така што Христос рекол, каде се двајца или тројца во моје име собрани, јас сум тука меѓу нив. А уште повеќе што овој голем храм треба многу повеќе да се собрани во негово име и да бидат негови сведоци, нели христијанините сведок Христов во овој живот. Ама силата за тоа сведоштво да црпиме во храмот, да црпиме сите заедно, причествувајќи се со телото и крвта негови. Зашто рекол Господ, ништо добро не можете без мене да направите. Значи, секој добро што го правиме со силата и благодата на Светиот Дух. Тоа од една страна, а од друга страна Господ на страшниот суд никога од нас нема да праша дали изградил храм и толку голем бил и така натаму. Прашањата се едноставни. Господ вели, гладен бев, жеден бев, во затвор бев, болен бев, странец бев. И прашањето дали сме го примиле, дали сме го нахраниле, дали сме го посетиле, дали сме го угостиле, тоа ќе биде прашањето на страшниот суд. Или не. А многи што го прашуват кога те видовме тоа да го направиме, Господ вели, ако не го направите тоа, на еден од овие мои најмали браќи, мене не сте не го направили. Значи, тоа е втората димензија на градбата на овој храм. Едната е градиме храм на Господа од камен и од сите потребни материјали, а другата е дека му градиме храм и во нашето срце. А храм во нашето срце може да се изгради само преку овие исполнување нови заповеди, кои што сега да ги кажа. Така што тоа е втората димензија, ние не смееме да дозволиме во нашиот град и во нашата околина да има луѓе што навистина страдат од немаштија и сиромаштија. Значи, тоа е втората димензија на сите, ние мораме многу внимателни на таа страна да пазиме. Така што овој храм кој се гради во центарот на нашиот град навистина да не изградува сите нас и да биде центар на нашиот живот во двете смисли. И кај што заеднички ќе се собираме нашиот живот на Христос, ќе му го принесуваме и место каде што ќе почнеме да го сведочиме Христос во оваа смисла која реков претходно за со големо внимание кон оние што страдат на било кој начин околу нас. Разпнатиот и воскреснатиот Христос нека ни даде сила за сето ово. Јас посебно благодарам на градоначалникот Зоран Зајци, кој знаете, за неговата активност околу изградбата на овој храм. Па се надевам сите заедно здрави и живи да очекаме крајот на оваа изградба во слава Божја. И
Секако храната место во кое треба сите да се собираме, место кое ќе не собира и во времето и во вечноста, во смисла да нема никакви подели, како што ние знаеме во нашия живот да си ги направиме. И да биде, да не обединува љубовта кон Бога во изградбата на овој храм. Ви пожелувам на сите се најубаво здравје пред се, да не одложи со зборење, успех во животот и држете ги срцата отворени кон Бога, затоа што на тој начин добиваме благодат во нашиот живот, а благодата ги пречи сите демонски дејства со кои се наштетува нашиот живот. Господа да благослови сите и со Господ напред да почнеме видната неделја да го правиме овој храм. Христос воскресе! Христос воскресе! Шtovани пријатели, јас неколку збора само. Сакам да ве повикам вечерва во 20 часот на плоштадот во Струмица, каде што ќе го презентираме проектот, кој што после Великденската недела ќе почне да се гради со Божја милост. И сакам да си посакаме денеска на овој голем ден, Господ да ни дава здравје, мудрост и сила, сите заедно да го изградиме овој најубав Божји дом, кој што вечера ќе имате прилика да го видите. Нека ни е вечен празникот и со Господ напред да ни се исполни план.